Добар ден и добре дојдовте во денешната е-училница на часот по природни науки. Јас сум Тања Софронијевска-Здравковска, одделенски наставник од Основното училиште 11. октомври, Скопје, Центар. Наставната содржина за денешниот час е како се користи клуч за идентификација. Пред да видиме како се користи, мора да се подсетиме што е воопшто клуч за идентификација. Знаеме дека во светот постојат милиони видови на растенија и животни. Затоа, научниците креирале алатка која што му овозможува на корисникот да го утврди идентитетот на еден вид во природниот свет. Тоа може да биде дрво, некое диво цвеќе, цицачи, влекачи, риби и многу други видови. Зошто користиме клуч за идентификација? Знаеме дека понекогаш е многу лесно да одредиме за кое животно или растение станува збор, ако користиме слики од енциклопедии или ако сликите ги споредуваме со слики на интернет. Меѓутоа, сликите се добро средство при идентификација, ама само со помош на клучот сме сигурни дека се работи за точна идентификација. Ајде сега да видиме како функционира едноставен клуч за идентификација, односно како можеме да го користиме веќе изработениот клуч. Секој клуч мораме да знаеме дека се состои од специфична серија на прашања. Што значи тоа? Дека сите поставени прашања мора да одговараат на карактеристиките на видовите кои што денес сакаме да ги идентификуваме. Понатаму, кога е одговорено на едно прашање, клучот го насочува корисникот кое прашање следно да го постави. И тука треба да внимаваме на изборот на прашањата, затоа што секое следно прашање мора повторно да одговара на специфичните карактеристики токму на оние видови кои ние ги откриваме. Ако го погледнеме клучот за идентификација, неговиот шематски приказ е направен во форма на две гранки. Тоа значи дека секогаш има две можности – да или не. Изборот на една од нив е оној кој најдобро одговара на описот на организмот. На тој начин, повторно ќе ни се отворат две можности, две нови можности, и повторно се бира карактеристиката што е специфична за видот што го откриваме. Продолжуваме на истиот начин, се додека не стигнеме до конечното решение. Оно што е многу важно е да знаеме дека клучот за идентификација секогаш се чита почнувајќи од горниот централен дел и се оди надолу според карактеристиките на видот се до негова конечна идентификација. Секоја гранка представува карактеристика што ја има живиот организам што е наведен под неа. Според тоа, можеме да заклучиме дека клучот за идентификација функционира по принципот на елиминација. На тој начин, постепено го смалуваме бројот на можности. Еве да видиме како изгледа сето ова што го зборувавме на еден практичен пример. Овде е избрана група на животни, која што прво можеме да ја поделиме според една главна карактеристика, што ја читаме веќе во првото прашање. Дали има нозе? Одиме по гранките и велиме да и не. Ако е да, имаме ново прашање. Дали има крила? Да и не. Да, прашањето гласи. Дали е активно ноќе? Ако е да, тоа е ноќна пеперутка. Ако е не, пеперутка. Кај не имаме ново прашање кое што вели. Дали има повеќе од 8 нозе? Да, стоногалка, не пајак. Кога ќе се вратиме на првото прашање, дали има нозе? И одговорот гласи не. Следното е дали има кучичка,
da, ako je da je poziv, ako je ne je crv. Ajde da vidimo zašto je važan ključ za identifikacija. Ključot je važan zato što su vo očuvanje na detalji kaj živite organizmi, nije vsušnost učime da vo očuvame sličnosti i razlike među organizmita. Isto tako, gi podobruvame i našite sposobnosti za nabljudovanje. Na krajot, i ne pomalku važno, je to što se zapoznavame so ogromen broj na različni vidovi životni rastenija i njivnite imenja. Ако се то ова ни го привлече вниманието, тогаш можеме да се обидеме да составиме и наш едноставен клуч за идентификација. Пред да го составиме клучот, мораме да се запознаеме со основните чекори кои што ни се потребни за изработка на овој клуч. Првиот чекор е да избереме животно или растение. Од милионите животни растенија кои постојат во светот, ние треба да го направиме изборот на токму оние животни или растенија кои што ни се потребни за изработка на нашиот клуч. Потоа, треба да ги наброиме нивните карактеристики. Што значи тоа? Треба да обрнеме внимание на примероците кои што се обидуваме да ги идентификуваме и да ги набројиме карактеристиките што можеме веднаш да ги забележиме, односно оние кои што се најпоочливи, најосновни. Например, ако се обидуваме да класифицираме група на животни, може би ќе забележиме дека некој од нив имаат пердови, додека пак други имаат нозе. Или, ако се задржиме на нивните опаши, можеме да забележиме дека некои имаат долги, а други не. Следниот чекор е организирање на карактеристиките по редослед. Кога го организираш твојот клуч, кога го креираш твојот клуч, треба да почнеш од најгенералната, најосновната карактеристика, односно она што е веднаш воочлива. Потоа треба да продолжиш да се движиш кон специфичностите. Тоа ќе ти помогне да ги идентификуваш поочигледните од помалку очигледните карактеристики и спротивности кои што постојат меѓу примероците кои што се обидуваш да ги идентификуваш. Откако ги организира карактеристиките по редослед, сега е време да ги поделиш примероците во две групи. Се сетјаваме на гранките, кои што ги спомнавме во едноставниот клуч. Оваа поделба на примероците во две групи може да се да ја продолжиме со исказ, како на пример, има пердови, нема пердови, или да биде во вид на прашање дали има пердови. Понатаму ќе продолжиме се уште да ги делиме примероците, меѓутоа нашата поделба треба да оди уште подетално во нивните специфични карактеристики. Што значи тоа? Дека, например, ако се движиме кон исказот има пердови, можеме веднаш да се категоризираат животните во птици. Меѓутоа, ако тргнеме по исказот нема пердови, поделбата може да биде уште подетална, односно, дали сега пак животните имаат крсно или немаат крсно. Ке продолжите да ги делите примероците со поставување на доволно прашања се додека не ги идентификуваме или именуваме сите избрани животни. Ако ви се чини дека е тешко и сложено, погледнете еден пример изработен од ваше другарче. Прво е направен избор на животни. Веднаш можеме да ја воочиме главната карактеристика на овие животни, која што е содржана и во првото прашање. Дали живе во вода? Имаме гранка не и гранка да. Кај не? Следното прашање е, дали лета? Ако е да, дали има пердови? Не,
пеперутка, да, птица. Ако е не, дали живее на дрво? Не, лисица, да, мајмун. Да се вратиме на првото прашање и да тргнеме по гранката да. Дали има перки? Да. Дали има отвор на главата? Не, ајкула, да, делфин. Не, дали има повеќе од 4 нозе? Не, жаба, да, октопот. Се надевам дека овој пример ви помогна во идејата сами да составите еден клуч за идентификација. Обидете се, не е тешко. Ако сепак заборавивте на некој од основните чекори што кои претходно ги покажавме, навратете се повторно на оваа видео лекција. Се надевам дека ќе бидете успешни во изработката на вашиот клуч за идентификација. До видување, до некоја следна прилика.